Кратки најави за денешниот дневник. Тинејџерите најбројни гости во Охрид во екот на сезоната. Остранските туристи во земјава и понатаму предничат турците. Концертите и представите на Охридско лето однапред се распродаваат. Фестивалот бележи успешно јубилејно издание. Поевтинуваат горивата од полноќ. Австралија ќе ја признае палестинската држава. За најавените содржини ќе ви информираме во дневникот кој започнува повременската прогноза. Останете со ТВМ. Во Охрид денес имавме тропски ден, преовладуваше сончево и многу топло време со максимална дневна температура до 35 степени. Во текот на ноќта понеделник кон вторник ќе преовладува претежно ведро, ветровито и топло време. Во вторник над најголем дел од Европа претежно сончево и надпросечно топло време за овој период од годината. Во Скандинавија, како и во североисточна Европа, умерено облачно и нестабилно со услови за врнежи од дожд. Услови за локални врнежи од дожд се очекуваат и на Пиренејскиот полуостров и во областа на Алпите. На Балканскиот полуостров утре ќе преовладува претежно сончево и многу топло време со дневни температури кои што се над вообичаените за овој период од годината. Максималните дневни температури ќе се движат од 31 до 41 степен. Во Македонија вторник тропски ден ќе преовладува сончево и топло време со дневни температури над повеќе годишниот просек за овој период од август. Ќе дува умерен северозападен и североисточен ветер кој што ќе достигне брзина и до 30 км на час. Утринските температури ќе се движат во интервал од 12 до 22 степени, додека пак максималните дневни утре ќе достигнат од 30 до 40 степени. УВ индексот ќе има висока вредност 9. Поради високите температури и високата вредност на УВ индексот се препорачува да се избегнува директна изложеност на сонце во периодот од 11 до 17 часот, како и да се следат препораките на лекарите за превенција и заштита од топлотни бранови. Во Охрид во вторник ќе имаме тропски ден, ќе преовладува сончево и топло време, ќе дува умерен североисточен ветер, минималната температура од 17 степени, додека пак дневната ќе достигне до 34 степени. Во среда ќе преовладува сончево и топло време, минималната температура од 17 степени, додека пак дневната ќе достигне до 34 степени. УВ индексот ќе има вредност 9. Во четврток и петок во Охрид ќе преовладува претежно сончево време со појава на локална облачност и топло. Утринската температура од 16, односно 15 степени, додека пак дневната ќе достигне до 33 степени. УВ индексот ќе има вредност 9. Гледавте Метео на ТВМ по соработка со Трпе Инвест. Сервис за чистење на теписи, перална Бубамара Охрид. Професионално машинско перење на сите видови, теписи, кебиња, јамболи и органи, за безпрекорна чистота што остава впечаток. Тимот на Бубамара ќе ги подигне теписите од вашиот дом и за 2 дена ќе ги врати чисти и дезинфицирани како нови. Заедно се грижиме за чистотата на вашиот дом. Квалитет без компромис. Перална Бубамара Охрид. Добре дојдовте во светот на Кармен Бау Центар. Во безпрекорно уреден продажен простор, купувањето во еден Бау Центар никогаш не било попријатно. Со гордост ви го представуваме нашиот шоурум Мараци, со најголем избор на плочки од мараци и санитарија од светски познатите брендови Грое, Колпасан, Идеал Стандард, Рока, Унитас. На располагање ви е нашиот архитект кој ќе ви помогне во осмислување на вашиот проект.
Располагаме со најбогатата палета на ламинат во државава. Одберете од 100 различни дизајни на Swiss Chrono. Покрај стандардниот избор на фасадните системи Knauf и Beckament, ви нудиме богат избор на професионален алат на реномираните производители Bosch и DeWalt. Кармен Бауцентар на улица Железничка. Во АМ магазинот се складираат голем број производи, кои преку синхронизирана работа на вработените успешно и навремено се дистрибуираат со сопствени возила. Кујната Анабела е веќе добро позната по неодоливиот вкус на домашни готвени јадења, како и кетеринг услуги за секакви настани. Секое утро нека ви започне со вкусните пецива од пекара Тамаро. Тамаро левот стана препознатлив бренд кај потрошувачите. Зеленото пазарче изобилува со разновидни свежи зеленчуци и овошје. За вас, потрошувачите. Месарата Тамаро го има стандардот за најсвежо месо и месни производи. А во рибарницата секогаш може да најдете свежа риба и морски плодови. Располагаме со посебен дел за здрава, органска храна и голем избор на суплементи. Зад успехот на компанијата стои менаџерскиот тим на Тамаро Холдинг, кој со постојани обуки гради тимски успех на целата компанија. Го создадовме најголемиот хипермаркет според вашите потреби, бидејќи Тамаро маркетите се повеќе од маркет. Благодарение на вас, верните и лојални потрошувачи. Добар ден, прво издание на Дневникот на ТВМ. Охрид преполн со туристи. Најбројни гости во екот на сезоната се младите средношколци и студенти. Експертите велат, од туристи со слаба куповна моќ градот нема бенефит, а масовноста носи штети. Треба итно да се менува понудата. Наутро затрупан во отпад, поплан проблеми со водоснабдувањето и канализацијата, метеж во сообраќајот, недостиг на паркинг, нервозни гости и домакини. Дака Охрид го живее екот на туристичката сезона. Билтенот на СВР Охрид полн со тепачки, прегласната музика и врева од големиот број концерти до раните утрински часови не дозволува мирен одмор. Најбројни гости денови бе се тинејџерите. Според експертите, Охрид е културна метропола, а не збиралиште на пијани средношколци. Итно е потребна нова стратегија. Сите оние ефтини турбо фолкери, да не ги наименувам сега, носат публика која што ни доаѓа и со тоа доаѓаат и тепачки. Градот е во хаос, комуналното предпријатие ден после концертите не може да го исчисти градот од ѓубре кое што го гледаме евидентно овде по Кеот, по централното градско подрачје, и ке повторам, градот нема никаков бенефит од тоа. Со ваква понуда Охрид привлекува публика со слаба куповна моќ, велат туристичките работници. Градот нема бенефит, напротив, масовноста има негативни последици. Треба повеќе новитети кои ќе бидат распространети во текот на целата сезона, не да се дешава све во 10 дена. Значи треба да ги имаме тие рамномерно од почеток на мај па се до крај на септември. Знаеме дека во цел тој период има убаво време и дека може да се организираат разни дејности. Според туристичките експерти потребна е промена на понудата за привлекување на еколошки свесни и културни туристи. Наместо за забава Охрид се посетува за културно-историските споменици, археолошките наоѓалишта, музеите и прекрасната природа. Гостите од Турција и понатаму најбројни во нашава земја далеку пред туристите од другите земји, соопшти Државниот завод за статистика.
Бројот на туристите во јуни 2025 година изнесува 126.415, од кои 20,1% се домашни туристи, а 79,9% се странски туристи. Бројот на ноќевањата во јуни 2025 година изнесува 243.157, од кои 26,7% се од домашните туристи, а 73,3% од странските туристи. Во периодот јануари-јуни 2025 година, во однос на истиот период од претходната година, вкупниот број на туристите е зголемен за 13,5%, односно кај домашните туристи има намалување за 2,5%, а кај странските има зголемување за 19,7%. Во периодот јануари-јуни 2025 година, во однос на истиот период од претходната година, вкупниот број на ноќевања е зголемен за 8,5%, така што кај домашните туристи има намалување за 1,1%, а кај странските има зголемување за 13,3%. Земји од кои дошле најмногу странски туристи во јуни 2025 година се од Турција, Србија, Германија и Холандија, соопшти Државниот завод за статистика. Охридско лето синоќа пулсираше во духот на афробит ритамот со настап на Националниот џез оркестар и Шеон Кути. За концертот се бараше билет повеќе. Директорот на Охридско лето не го крие задоволството што влезниците за скоро сите концерти и представи однапред се распродаваат. Долнисара и синоќа беше центар на музичките збиднувања во Охрид со концертот на Охридско лето кој го одржа Националниот џез оркестар и познатиот нигериски музичар, текстописец, вокал и саксофонист Шеон Кути под диригентската палка на маестро Џиан Емин. На програмата беа изведени авторски композиции од богатото творештво на Кути со аранжмани специјално направени за изведба со биг бенд оркестар. Со врна квалитетна музика, но со малку поопуштена атмосфера, фестивалот понуди еден летен концерт базиран на танц наменет за пошироки маси. Публиката уживаше во композиции кои никогаш досега не биле концертно изведени и не се издадени на ниту еден носач на звук. Долнисарај беше претесен, се бараше билет и столче повеќе. Директорот на Охридско лето не го крие задоволството што влезниците за скоро сите концерти и представи од овогодишното издание на фестивалот однапред се распродаваат. Просто не можам да го скрием фактот дека сум воодушевен од тоа дека секој концерт е распродаден. Имаме жалби од публиката дека сме во недостаток на билети и за жал или за среќа самата Света Софија или просторите каде што ги имаме концертите се со ограничен број и можеби публиката наша не е навикната да купува навремено билети или да доаѓа навремено на концертите. Така што морам да истакнам дека од тој аспект претходно што го кажав, дека програмата е очигледно и повеќе добро концепирана да бидеме распродадени секоја вечер и тоа е голем успех за фестивалот како национална установа. Охридско лето ги задоволи апетитите на целата публика со врвни содржини од областа на музиката, театарот и визуелните доживувања со уметници од целиот свет. Од спектакуларното отворање преку роденденскиот концерт, преку бија издвел британската вечер, можеби бисерот на овогодинешното издание Михаил Плетњев, вкупно повеќе од 30 концерти, 8 драмски представи, една представа за деца, 2 џез вечери, така што мислам дека ги задоволивме апетитите на цела публика, а и со самото тоа што сме секоја вечер распродадени е показател дека сме навистина на вистинскиот пат. Фестивалот ќе ја спушти завесата на 20 август со европска премиера на театарската представа Приказната на Електра на текстот Сашо Димовски во режија на Дејан Пројковски, а во изведба на Театарската асоциација на Јужна Кореја Артема. Пештанец доби кривична пријава затоа што отстранил службена лента и продолжил бесправно да гради. Савара Охрид поднесе кривична пријава против 51 годишен жител од охридското село Пештани, поради постоење основи на сомнение за сторено кривично дело, симнување или оштетување на службен печат или знак по член 389 од Кривичниот законик.
Тој во текот на 2024 година на катастарска парцела во Пештани изведувал градежни работи без да поседува соодветна документација, што било констатирано од извршен инспекцијски надзор од овластен градежен инспектор при општина Охрид, кој на пријавениот му доставил решение за отстранување на градбата, на градилиштето поставил службена лента за затварање на градилиштето и службен знак со податоци за негово затварање. При дополнително извршена контрола било констатирано дека пријавениот самоволно ги отстранил службената лента и табла и на почетокот на годинава продолжил со градба, информираат од МВР. Од ноќеска на полноќ нови пониски цени на горивата, соопшти регулаторната комисија за енергетика. Цените на бензините се намалуваат за половина денар, а на дизелот за 1 денар. Според новата одлука на регулаторна, бензинот Евросупер БС 95 ќе се продава за 74,5 денари, а БС 98 за 76,5 денари. Новата малопродажна цена на евродизелот ќе изнесува 68,5 денари. Цената на екстра лесното масло за домаќинство се намалува за денар и половина и за литар ќе изнесува 68 денари, а килограм мазут ќе се продава по цена од 40 денари. Почитувани гледачи, го завршуваме првото издание на Дневникот на ТВМ. Ви благодарам што не следевте. Пријатно!